Почни да си ги масираш јајцата. А, добро, да. Тука работа јајцата, ќе си ги масирам. И најнова епизода на Return Time. Наши денешни гости, Иван Ајнштајн и Кика Цветчев. Лајк и сабскрајб. Шо направил овој, не знае да мота. Дозволи си да ги затвориш очите и да погледнеш кон сонцето. Како бе? Сега расшири ги рацете и дозволи го тој бриз да ти проструи низ мишките. И од тука нежно донеси ги рацете пред срце. Почни да се галиш нежно кон папокот. Почни да си ги масираш јајцата. А, добро, да. Тука работа јајцата, ќе си ги масирам. Не си го смотал добро. Нема човек, Денис. Почни да го допираш партнерот од твојата десна страна или од твојата лева страна. Осети ја енергијата која што кружи. Со вистинска страст, со жестокост. Ало, е, ало, е, е, ало, е. Е, е, бегајте, бе, да, бегајте. Почнеме од почеток. Вака киваш? Вака кивам. Секогаш различно кивам. Различно се смеам, различно кивам. Колку долго време се познавате? 10 години. 11-та тече. Иван, кај се сретнавте, памтиш? На филолошки факултет, на автономна зона која се дешаваат протести, нешто, студентски пленум. Како изгледаше првата средба? Небањати бевме. Весело, насмеање. Колку често те радува? Секој ден. Секој ден има некоја ситница со која што ме радува. Иван? И ти мене ме радуваш секој ден. И кога ме нервираш, многу се радувам. Колку често те разочарува? Не често. Скоро ич, а многу често разочарувањата доаѓаат од мои очекувања, така што. Релативно често знам да бидам разочаран, ама како што кажа, тоа е све. Колку сте различни еден од друг? Почнавме ко црно-бело, буквално, као со различни интереси, различни желби, различно све, ама фундаментално во душата бевме многу слични и сега си сме во некој баланс, некоја средина, а повторно имаме различни интереси. Некако заедно израснавме, као од две различни страни, се разбираме. Кој е понервозен од сабајле? Најчесто јас, мада не сум често нервозна, ама знам да, ако бирам од двајцата, знам ја да бидам. Зошто е тоа така? Анксиозна знам да бидам, ко време да ме притиска. Како се борите да го сочувате психолошкото и духовното здравје? Mindfulness, свесност, во секој момент присутност. Со прифаќање. Шо и да се понуди, шо и да дојде на патот, некогаш потешко ти е да прифатиш, ама кога ќе си даеш момент да дишаш и да сватиш дека тоа ти е пружено, ако не го прифатиш, само бегаш од тоа. Што би сакала да промениш кај себе? Почит кон храната и кон телото поголем. Да се себе саботирам многу помалку. Брзи прашања, едниот одговара за другиот. Омилена боја на Кике? Сина. Шарена. Омилена храна? Тоа што не смее да го јаде. Патлиџан. Сирење. Омилена фраза на Кике? Иван. Кике? Во суштина. Не го ни користам. Точни се одговори, бе. Има нешто, во суштина, вајда не. Само во суштина, не. Само во суштина. Се друго е точно. Леле, сонце! Супер бевте, фала ви многу што бевте гости. Дој се да ти испопипкаме на. Ој, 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 ој. Фала ти што не викна. Пак ќе дојде. Да, се надам дека пак ќе не викнеш после све ова, дека ќе се осмелиш па да не викнеш. Ако ти не викнеш, да. Многу добро. И ние многу добро се поминавме. Иван и Кике, Return Time, се гледаме наредно. Чао.